Денес како општина Прилеп заедно со председавачот на совет продолжуваме да ги посетуваме големите компании во општина Прилеп. Денес не во посета на мермериот комбинат во Прилеп, кој што е домашна компанија со странска инвестиција. Мислам дека ова што го видовме денес е респектабилно и вистински видовме дека гордоста на Прилеп, белиот мермер, останува како бренд и продолжува да се продава и произведува и продава не само кај нас, туку и во земјите надвор од Републиката, надвор од Европа, во целиот свет, затоа што високиот квалитет што ги има овој мермер секаде нуди добри можности да биде изложен и продаван. Денес видовме капацитетите на мермериот комбинат, ја видовме новата механизација и директорот не запозна со начинот на производството, квалитетот на производството и капацитетот што ја има што овој мермерен комбинат. Ние сме вистински задоволни што овој бренд живее и ќе продолжи понатаму да живее и да се продава. Како што кажав, тоа е гордоста на Прилеп и во иднина. Убеден сум дека овој комбинат, ова компанија ќе продолжи со исто темпо да живее и работи во понатамошниот тек, а ние како општина Прилеп се гордееме со ова што се случува со ова и сите други компании од овој тип. Општина Прилеп секогаш ќе ги поддржува ваквите компании со се она што има потреба во смисла инфраструктура, се она што има потреба во урбанизмот, во и животната средина што треба да се овозможи за овие компании. Заедничката соработка ќе продолжи и понатаму. И ова денес уште еднаш да повторам што го видовме, јас сум импресиониран и задоволен она што го прави овој комбинат за нашата држава, затоа што тоа што го прави е во интерес на нас, на граѓаните од Прилеп, на граѓаните од Република Македонија и за општо добро ќе продолжи и понатаму со него. Значи, мермериот комбинат, морам да признам дека е општествено одговорна компанија, една од подобрите во градот, и тоа сакам да го потенцирам, затоа што учествува секогаш во спонзорирање на разни манифестации, фестивали, спортски друштва, невладини организации, и тоа го прави на високо ниво и секогаш го морам да го потенцирам. Јас се надевам дека и понатаму ќе продолжи со овој темпо на истиот начин, како обществено одговорна компанија го заслужува местото во обществото воопшто и во нашата економија во тука. За нас е многу важно да имаме добра соработка со општината. Сме имале и сакаме да имаме во иднина. Нашето семејство, Мермен комбинат, има 380 вработени. Мислам дека нашите вработени е задоволни да работа тука и се задоволни со компанијата. Бидејќи јас се грижиме за нив, например, безбедноста е пер приоритет за нас, ги тренираме и ги плаќаме околу 20% повеќе во споредба со просекот во Република Македонија. Исто така, ние инвестираме 3 до 4 милиони евра годишно, не само за нови машини и за обука на вработени. Имаме исто така добри луѓе тука. Кога јас велам кажам добри луѓе, имаме луѓе на рајд позиција. Нашата цел е одлична континуирани раст. Да го ставиме, имаме синергии со компанијата Павлидис, која што е многу позната во светот во бизнесот со мермер. Исто така сакам да бидеме добри граѓани. Затоа имаме CSR програми со кои што помагаме разници акции во Прилеп и во Македонија. Мермен комбинат е успешна компанијата. Многу години на назад сакаме да биде успешна во годините што доаѓаат. Затоа сакаме да имаме одличната соработка со општината, бидејќи мислиме е
еден важен клуч за ова. Нашите вработени е задоволни да работи со нас за многу работи. Например, имаме добра плата, 20% повисока од просекот на Република Македонија. Имаме разници плати, како К15, имаме бонус во март или април, имаме бонус во нова година и исто така најважно е се грижиме за нив. Например, безбедноста е првиот приоритет за нас и за нашиот работени. Затоа се грижиме, имаме една добра атмосфера во компанијата и мислам дека вработени се среќни